Цил Центар за слобода е единствената невладина организација од Македонија, која што на конференцијата, која што се одржа во Берлин, со наслов «Глобални перспективи», потпиша документ «Граѓанска повелба», во која што е дефинирана една глобална рамка за учество на граѓаните. Цивил беше представувана од председателот Джабир Дерала и јас токму во оваа прилика ќе ја прочитам оваа граѓанска повелба во овие бурни и тешки времења, кога власта ги сатинизира невладините организации со демократски, продемократски префикс во државава, многу е битно да се застане на патот на демократските процеси, на патот на зачувувањето на демократските вредности. Ние, граѓаните, имаме право да учествуваме во обликувањето на нашите обштества. Човековите права и фундаменталните слободи се повеќе се кршат широм светот. Во голем број земји, луѓето и нивните организации се соочуваат со сериозни ограничувања и се лишени од правото да учествуваат во обликувањето на нивните обштества. Организации на граѓанското обштество се стигматизирани, например, како странски агенти или екстремисти, тие се попречени во нивната работа, лишени од финансирањето, забрането им е да работат и се растураат. Можностите за учество на граѓаните во јавниот живот се ограничени или затворени. Сепак, се додека граѓанките и граѓаните вистински не учествуваат, светот нема да биде во можност да ги надмине своите најопасни предизвици, вклучувајќи ја континуираната сиромаштија, насилниот екстремизам, растечката нееднаквост и климатските промени. Поединечно и колективното учество на граѓаните и носи живот и дава значење на демократијата. Тоа е од суштинско значење во заштитата на човековите права, во постигнувањето на развојот и градењето на толерантни и миролюбиви обштества. Со тоа се обезбедува оние кои имаат јавни функции или други позиции на моќ, да одговараат на своите постапки и да работат за општото добро. Ние го одбиваме секој обид да се спречат граѓаните да учествуваат во обликувањето на нивните заедници, нивните земји и на нашата заедничка планета. Граѓанската повелба е втемелена во човештвото, заедничко за сите, ги одразува универзално прифатените човекови права, слободи и начела. Таа обезбедува рамка за учество на граѓаните која ги идентификува нивните права во рамките на постоечкото меѓународно право и договори. Императив е сите влади, сите нивоа на јавната администрација, меѓународните институции, бизнисот и организациите во граѓанското општество широм светот целосно да ги почитуваат и спроведуваат одредбите на оваа повелба. Ние, граѓаните, имаме право на овие права. Тие мора да се почитуваат, заштитат и промовираат и целосно спроведат секаде и без било каква дискриминација. Прво, слобода на изразување. Секој има право да ги споделува, да ги дискутира и промовира своите ставови и идеи, да ги поддржи идеите на другите или да изрази несогласување. Второ, слобода на информации. Секој има лесен и навремен пристап до сите јавни информации. Трето, слобода на собирање. Секој има право на мирно собирање со други лица за извршување на заеднички цели и аспирации. Четврто, слобода на здружување. Секој има право да формира, да се придружи и да поддржи организации за унапредување на заедничките права по мирен пат. За да можат сите граѓани да ги уживаат овие права, мора да го гарантираат следното. Ефективно учество. Граѓаните и нивните организации можат вистински да учествуваат и влијаат врз јавните политики и процесот на донесување одлуки на локално, национално и глобално ниво. Финансиската поддршка. Граѓаните и нивните организации имат право да побараат или пружаат финансиска поддршка од својата или од други земји. Можностите за соработка. Граѓаните и нивните организации се слободни да се ангажираат во домашниот и меѓународниот диалог и соработка. Ваквите права се легитимни се додека не ги попречуваат правата на другите или не поттикнуваат омраза, дискриминација, непријателство или насилство. Со цел да се обезбеди дека соработката помеѓу граѓаните, нивните влади и јавните институции носат максимална корист за сите, мора да се почитуваат и следните начела. Должност за заштита. Секоја влада им обезбедува на граѓаните и нивните организации право да се организираат без прогон, мачење или закани по нивниот живот и да не бидат предмет на колективна казна поради тоа што ги бараат своите фундаментални слободи. Средина која им овозможува
Секоја влада усвојува законски, административни и други мерки за почитување, заштита, промовирање и исполнување на правата и слободите наведени во оваа повелба и истражува напади врз поединци и организации со цел осумничените сторители да одговараат во согласност со меѓународните стандарди за правичност. Јавната одговорност на 10-то место и гласи: владата, бизнисот и граѓанското општество одговараат пред јавноста. Ова граѓаните и граѓанките и нивните организации се залагаат за правда, достоинство ширум светот. Нивната вклученост нам ни обезбедува можност колективно да ги надминеме нашите предизвици. Без разлика дали сме вклучени во владата, бизнисот или организации на граѓанското општество, нашата колективна одговорност е да обезбедиме и придонесеме кон мирна, праведна и одржлива иднина за сите нас. Ова е рамката на оваа граѓанска повелба.